Павле Трајанов повторно ги враќа барањата на Јанева во парламентот. Лидерот на Демократскиот сојуз денеска поднесе предлог до собранието за измени на законите за специјалното јавно обвинителство и за заштитени сведоци, но тој бара процедурата сега да оди по редовна поставка, односно прво да се разгледуваат комисиски, а потоа да бидат ставени на јавна расправа и гласање. Сметам дека на овој начин се создават деловнички можности сите претеници да го искажат својот став, да ги понудат аргументите зошто подржуваат иницијативите на специјалното јавно обвинителство за промени во овие два закона. Се разбира ќе ги слушнеме и тие што се против носењето на вакви закони. На вчерашното гласање за продолжување на рокот на специјалното обвинителство и законот за заштита на сведоци Трајанов не беше присутен. На седницата не беа изгласани измените кои беа предложени од пратеничката група на СДСМ, а на барање на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Првиот човек на Демократскиот сојуз сега очекува поддршка од сите партии, а мнозинството пак останува на ставот дека нема да прифати ништо што е надвор од договорот од Пржино. Од страна на специјалното јавно обвинителство ова собрание беше наречено нелегитимно. Не знаеме по кој основ од ова собрание се бара промена на закони, ако е нелегитимно. Ако е нелегитимно, нема право нити да носи закон. Понатака и не беше доставен финансиски извештај. Опозицијата пак обвини дека со ова пратениците од ВМРО ДПМН покажале дека се плашат од работата на специјалното јавно обвинителство и дека бегаат од соочување со правдата. Велат специјалното обвинителство мора да работи непречено и најавуваат поддршка за предлозите на Трајанов. Да, ќе ја поддржим. После она вчера апсолутно ништо не очекуваме од владејачката структура. Дуи пак вчера беа поделени од присутните интегративци за едниот закон гласаа половина, а сите за вториот. Не конкретизираат како ќе постапат сега за предлогот на Демократскиот сојуз, дали ќе го притиснат тастерот за, само остануваат на оние познати изјави дека треба да се даде поддршка за работењето на ова обвинителство. Пратеничката група на ДОЈ, па и Централното претседателство ќе гради став дали ќе ги поддржува законите или не. Овакви иницијативи треба да поддржиме. Ако е барање, пак кажувам, од страна на СЕО или од Катица Јанева. ДПА вели дека и вчерашната и денешната иницијатива се еднострани, даваат поддршка за специјалното обвинителство, но порачуваат. Нема слепо да ги следиме иницијативите за кои не сме консултирани. Ако некој мисли дека ние као ДПА ќе следиме слепо било каква иницијатива на било кој, а предходно, без да не консултираат, без да не координираат, посебно за ова вакво битно прашање, тогаш истите се лажат. Тоа нема да се случи. По вчерашното гласање со соопштенија се јави Американската амбасада и делегацијата на Европската унија во Скопје. Тие порачаа партиите подписници на договорот од Пржино да се придржуваат кон обврските и да им овозможат на Јанева и нејзиниот тим непречена работа и ја повторија својата поддршка за оваа институција.